Тоа се трите проекти за реформи на национално ниво, да кажеме, ова вие што го спомнавте, потоа реформите на локално ниво, тоа е реформирање на јавните комунални предпријатија, кои што во голем процент работат со негативно салдо, да кажеме, во годината, значи тука треба малку една реорганизација нивна, и третиот е правење на национална студија за води. Меѓутоа, покрај овие проекти актуелни се и оние други проекти инфраструктурни кои што во министерството се актуелни и течат и до крајот на годината ќе завршат. Овие три проекти во глобала чинат околу над 3 милиона евра. Меѓутоа, поголемиот дел инфраструктурните проекти, а тоа се пречистителните станици, грижејќи се за отпадните води, нели, и нивниот третман. Тоа се градба на пречистителни станици во Кичево, во Струмица, во Радовиш, потоа канализациони мрежи, проширување и правење нови колекторски системи во Прилеп, во Куманово и во Берово Пехчево, и чинат некаде околу 45 милиони евра, кои што се, нели, средства искористени од Европската Унија. Сите тие треба да завршат отприлика до крајот на оваа година. Создавајќи ја оваа инфраструктура, создавајќи оваа стратегија, да кажеме, ние многу допринесуваме во, нели, грижата за добра вода. Ова денеска што го зборувавме е во суштина поврзано и со регулаторната комисија, односно носење на методологија и тарифник за наплата на вода. Добра реформа е, која што е базирана на најдобрите, да кажеме, европски практики, и како тоа се третира. Таму мораме да направиме една дистинкција меѓу наплатата за водоснабдување и наплатата за третманот на отпадни води, како што е сега. Сега си плаќаме ние, нели, секој домаќинство по кубик вода колку сме потрошиле. Меѓутоа, тој кубик вода каде оди, зашто оди, зошто се трошат средствата и така натаму. Бараме еден баланс, што е најтешко во животот, меѓу комерцијалниот аспект и социјалниот аспект. Тоа значи дека трошковите кои што се за оваа услуга се искористуваат и она што треба ние како граѓани, да кажеме, да си платиме. Јас колку што знам дека околу цената на водата, околу трошоците месечни, да кажеме, негде тука е, негде во некои општини, зависно од општините, каква достапност, да кажеме, имаат домакинствата и кое е нивото на нивните приливи. Јас тој преска го спомнав, не знам дали го приметивте, колку приливи имаат, во контекст на тоа ќе се движат и таквите цени. Веројатно од регулаторна комисија и повеќе ќе ви објаснат околу таа методологија. Социјалниот аспект, кој колку ќе плаќа, што ќе плаќа, меѓутоа сите ние сакаме помалку да платиме за вода, се разбира. Помала цена да платиме, помалку трошок да имаме во месецот. Меѓутоа некој за тие услуги што нас ни ги дава троши некои пари. Тоа значи дека од некои други собрани пари се користат средства за покривање на ваквите трошкови. Токму оваа реформа на јавните комунални предпријатија ќе донесе до резултат да се усогласат и да се најде еден баланс меѓу тие две, да речеме, спротивставени страни, социјалните страни и комерцијалните страни. Новата сметка, значи доправа ќе видиме како ќе изгледа. Нешто или подобар дел од прашањата кои што му ги поставивте на заменик министерот се опфатени со нашите два подзаконски акти, тоа е и со правилникот за утврдување на цени на водните услуги и со соодветната методологија за утврдување на цените на водните услуги. Денешниот ден кој што е светски ден на водата, за нас како регулаторна комисија за енергетика е значаен од аспект на продолжување на активностите, токму во размената на информациите со сите релевантни фактори од секторот за води, за донесување на квалитетни подзаконски акти, тоа се правилникот за цените и методологијата. Следство на новија два правилника ќе следува и упатство за пополнување на барањето за утврдување на цените на водните услуги, кои што ќе им овозможи пак на давателите на услуги, односно на јавните комунални предпријатија и водостопанствата квалитетно да го пополнат барањето и да ги добиеме ние како податоци се она што ќе биде потребно за да ми утврдиме правилно тарифата. Овие подзаконски акти неодамна беа на јавна расправа пред отприлика 2 недели и еден добар дел од нив ги појаснивме, имавме масовно присуство на сите релевантни фактори од секторот за води. Во периодот од одржувањето на јавната расправа досега ги добивме сите нивни забелешки. Се во фаза на обработка во рамките на работната група во регулаторната комисија за енергетика, која што работна група максимално ги користи
искуствата и знаењата од токму денешните организатори на денешниот настан. Тоа се консултантската куќа Мирас и ЕПТИСА. Има широк спектар на забелешки, поготово од формално правен карактер, оперативно она што е како забелешки, нормално дека нема да влезе во регулативата, меѓутоа паралелно со тоа ние одржуваме и регионални состаноци во рамките на ЗЕЛС, каде што имаме прилика, кај што и јас ево лично учествувам, да ги слушнеме оперативните проблеми, а тие се и еден дел од оние кои што вие ги поставивте како прашање и на кои што ќе треба да дадат одговор и методологијата и правилникот и упатството. Сметам дека со заокружување на целата оваа реформа, односно донесувањето на овие правилници, навистина ќе се заврши еден процес кој што е предвиден согласно законот за утврдување на цените на водните услуги, која што реформа значи успоставување на ефикасен и дисциплиниран систем за водоснабдување, за вода за пиење, поточно 4 тарифи би утврдувала Регулаторната комисија за енергетика. Едната е за снабдување со сурова вода, другата е за вода за пиење, собирање и одведување на отпадните води и тарифа за пречистителните станици, односно за пречистување на водата. Ефикасен систем на утврдување на тарифите се надеваме дека ќе биде воспоставен со примената на сите овие подзаконски акти и користејќи го нормално искуството долгогодишно на Регулаторната комисија за енергетика во регулирање на секторот за енергетските тарифи и услуги. Треба да очекуваме сите ние воспоставување на ефикасен систем на утврдување на цените, кој што ќе има возможност од една страна на компаниите ефикасна работа, подобрување на квалитетот на услугите, а од друга страна подобри, поквалитетни услуги и достапни цени за граѓаните. As European Union, we are committed, we support the country to improve the legal framework in order to improve the quality of the water, but also to upgrade the infrastructure so that the wastewater can be released in the rivers and in the lakes with the appropriate quality. Ние сметаме дека во земјата има значителни предизвици, посебно кои што се однесуваат на одржливото користење и на користењето на природните ресурси, како и на квалитетот на таквите ресурси. Како Европска унија ние сме посветени да обезбедуваме поддршка, посебно во однос на креирањето на законската рамка и исто така и на изградбата на инфраструктурата, се со цел да имаме добра и квалитетна вода и во реките и во базерите и во сите природни ресурси. All the components of the sector have to grow accordingly. So it's not only about building new infrastructure, it's not only about setting up the proper laws, the proper rules, but it's also, and perhaps most importantly, about upskilling, making sure that the people that are responsible to provide the water services have the capacities and the skills to do it properly. Се разбира, потребни се напори во рамките на целиот сектор, не само во насока на изготвување на законската рамка и за градење на потребната инфраструктура, туку исто така и она што е најважно е сите оние кои што работат во самиот сектор да ги имаат потребните вештини за да можат да ја извршуваат својата работа. Значи потребна е надградба на капацитетите и на вештините на персоналот.